Денеска е петок 13-ти, ден кој кај народот многу време предизвикува несфатливо чувство на страв. Се верува дека на овој ден многумина се парализирани од страв. Коренот на петок 13-ти, или уште познат како Црн петок, сѐ уште не е точно определен, но повеќе истражувачи се обиделе да дојдат до конечниот одговор. Поврзувањето на петок 13-ти со измамата на Ева со јаболкото во рајот се случило во петок. Каин го убил Авел. На тој ден се случила библиската поплава. Се само дел од настаните кои дополнително придонеле за верувањата на баксузниот ден. Исто така, баксузот се поврзува со бројот 13, па честопати се случува некои луѓе да не дозволуваат на трпеза да седат 13 лица. Денеска, петок 13-ти сѐ уште е како феномен, но верувањата на луѓето се променети. Мислам дека е суеверие. Нема ништо баксузно. Па да. Искрено, не. Не, не верувам. Оти и улицата ми е број 13 и така да мислам дека ми е среќен број. Суеверие повеќе. Не верувам дека е баксузно. Само народно верување. Да. Кога месецот започнува во недела, тоест кога први е во недела, тогаш се случува и појавата на петок 13-ти. Може да се случи еднаш, два пати или три пати годишно, во зависност од месеците. Претходната година, петок 13-ти имавме во септември и декември, а годинава во месец март и ноември.